Razbrale prilepските бежиња за и троштините на Итар Пејо и решиле да го насамарат кога ќе дојде на пазарен ден во Прилеп. Таман дошол Пејо во Прилеп на пазар, го начекале бежињата. Како дома? Како стопанка? Стопанка? А, а ми магаре тобе пе? Ама, кој е магаре, кој е магаре? Она магаре, како што ти умре лани? Она што? Како ти е? Живо здраво е? Живо, живо е. Живо е, бит ти. Не ли ми умре магаре тоа? Ти па кога знаеш што прашаш? Ти сте ништо лап да си да пе. Да правиме еден каун. Каков каун? Да се обложиме. Да се обложиме, да се обложиме. Ете така. А зошто да се обложиме? Слушай, слушай. Да седиш цела ноќ на керамиди. А слушай, ако преседиш цела ноќ на керамиди, ке ти дадеме 50 лир. Јогбе, јогбе, јогбе. Јус, 100, 100, 100. 100 алтан жолто. Да не. Ама, слушай, Пео, да преседиш вака. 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 Без кожунче, без гунче. Е, вака, да преседиш цела ноќ на керамиди и ги ти дадеме 100 лири. Ама, Андре. Добре. Ја сум сирома, пак сирома. Ако преживе, ќе им земам 100 лири. И ќе се куртувам од сиромаштијата. Ами, ако умра, пак ќе се куртувам од сиромаштијата. Кога видиш, жив мрен, море, а часу. Ајд, бива! А? Viva! Viva! Ajde, sto, sto liri, rekao. Tamam, be, sto. Dobro, tamam. E, ama, vremeto bilo zimno i mnogo studeno. Та бежињата си мислеле оти Пејо не ќе кандиса на облагот, па иако кандиса на јасникот нема да остане жив. А Пејо, кога чу за 100 лири, го зачешаа ребрата и си рече самиот на себе. Сиромав. Премрзнам. За 100 лири. Мори и 100 лири. Жив. То зората. Сто. Три. Ре, пео, ре.
А бе ты жив ли си, бре? Аман, бре, как остана жив, бре, на керамидите, бре, бре. А, како, бре, на овој студ остане жив? Море, море, бре! Да не си завалил ти оган горе на керамидите. Не, бре, не, бе, како фокан, жив се... Си се грел, бе, си се грел на нешто. Не сум се грел, како... А, не, лажеш, бре. Лажеш, бре. Ама, јог, бре, не сум се грел. Лажеш, бре. Не сум ни видел оган. Ич не си видел ни еден оган ноческа. Ич. Добро се, видов еден оган. Ама тоа беше во Крушево, а од Крушево до Прилеп. Колку далеку е? Ете, гледаш дека си видел огон и дека си се грел. Сос бре чопек еден. Јог бе чопек, ешек. Сакаш да не ги земеш парите, ајде сиктер од тука, додека не сме ти ги скршиле коските. Море сиктер бе, ајде. Бе земен кеден. Не се грел. Тој нам хе ни кажел, не се грел. Сиромав Пејо си кини са и си заплака. Се греело толку далеку, но каде има сила, нема правдина. Не помина долго време, дојдоа истите бежиња налов во Маријово и ги донесе ѓаволот и во Пејовото село. Мреош, предрж, Пејо ги дочека, како што се дочекуваат бегови, но му падна на ум нивната подигравка. Па решил да им врати мило за драго. Ги викна Пејо на руче кај него. Тие одвај дочекуа муфте ручек, ќе падне и ракија, алва, а најмногу од се Белким Пејовица е млада, па таа ќе ги послужи. И дојдоа кај Пејо. Се вртка, се шутка и седна. Пејо домакин, носи ракија, кафе, излегува да види дали Пејовица го втасала ручекот. Помина 12 саатот, а ручекот уште не беше готов. Помина едниот, па двата, па трите, се стори ужина, а ручекот никако да втаса. Пејо! Много бе стара! Аман бе... Пејо да! Ајде бе Пејо! Ич! Аман много! Ге му на ме! Што е со тоа ручекот? Ќе биде, не лути се домакини. Е, кога ќе биде? Ајде, ама... Ти реков помало, теле, да колиме ти големо сакам. Јако, да, за да ги Ако, саглам, саглам. Големо, требаше помало. Е, госта и девојчето од подклава дрва. Ќе биде. Тамам, ајде, побрзајте. Ама, побрзо да биде, слузе. Ајде, гладни се, веќе бежиња. Ајде. Чека бежињата. Ама најпосле им се стемни, ги сви цревјето за јадење и станаа да видат каде се печи или вари ручекот. Ги одведе Пејо во градината под една топола. Под тополата навален огон, а нигде нема ни котел, ни да се вари, ни ражен да се пече. Нити пак нешто да мириса на манџа. Бе, што е ова, бре, телето, бре? Абе, каде е, бре, телето, бре? Каде е телето, а? Иве го окнон, бе. Абе, телето, бре, телето. А, за телето, каде е? Иве го, каде е, бе? Каде е? Кај се чуло, јас во Прилеп на керамиди, а огнот во Крушево, па да се греам, а? Ајде, што мислите, бре, вие, дека ние селаните сме пудели? Па јајте и вам уливите оди сега, парчиња ќе ме сторам, паскарка ќе ме сторам, аман, сакаме, оте, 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 о
Видоа не видоа бежињата, ги одврзаа кесињата и му дадоа на Пеја 100 лири и си кинисаа гладните дури во прилеп.